Со нетрпение мора да признам дека сите ние како домаќини го очекуваме секој ново издание на тема амбуланта, бидејќи не само тоа што и вие се информирате, и ние сакаме да знаеме нешто повеќе од медицинската фила на Република Македонија. Знаете дека секоја среда, поддржани и спонзорирани, нашите пријатели Аџи Бадем Систина денеска повторно отвораат нова тема. Ќе дадам мал вовед за прекрасната наша дама и гостинка пред се. Октомври месец на борба против ракот, 15 октомври, токму минатиот месец е меѓународен ден на здравите дојки. Се вели дека не постои превенција од рак на дојка, туку превенцијата е во рано диагностицирање на самата болест. Иако недоволно, сепак во последната деценија се забележува и значаен пораст на пациентите кои практикуваат превентивни прегледи во Република Македонија. Свесноста, велат, е најизразена кај дамите на возраст под 50 години, кои во значаен број практикуваат и само преглед, затоа и ќе говориме во продолжение. Редовни се на оние превентивни прегледи и покажуваат информираност за болестите на дојката и секако покажуваат поголема соработка во планирањето на превенцијата и евентуалниот план можеби на диагностика и третман. Ова е цитат, впрочем, од мојата денешна гостинка, го најдов, впрочем, на едно од низите интервјуи. Многу ми е драго што денеска јеме во студиото специјалист радиолог доктор Маја Стојчевска Чапова од Аџи Бадем Систина. Пред се, добро јутро. Знам дека ќе уживаме во разговорот кој што денес ќе го имаме за нашите гледачи. Пред се ќе ве поканам на самиот старт на телефонскиот број на Тилма. Меѓу другото, за вовед, доктор Маја, споменав, минатиот месец е месец бора против ракот, а 15 октомври, уште еднаш ќе споменам, меѓународен ден на здравите дојки. Тоа и зад камерите ја прашав, на каков начин може би во Република Македонија или поконкретно може би Аџи Бадем Систина организира кампањи или како се одбележува прочем кај нас може би овој ден? Последните години во Македонија октомври се нарекува розов месец. Розов заради розовата панделка која што го означува оној тек на настани кој што би требале да го подигнат нивото на свеста, да ја подигнат нивото на свеста за оваа болест, за карциномот на дојка и да се екипираме сите како општество, нели, во борбата против оваа болест. Така да и во Македонија во октомври последните години има повеќе активности, забележани се повеќе активности и од нас како професионалци и од многу невладини и здруженија на граѓани кои што се занимаваат со оваа патологија. Така да, с последните години често пати сме сведоци дека се формираат голем број на конференции, предавања, симпозиуми, точно така, хуманитарни акции во кои што се собираат одредени средства наменети за поддршка на пациентите со оваа болест, така да има многу активности во овој месец кои што асоцираат на оваа болест и кои што ја подигаат свеста. И морам да речем дека последните години дана вистина свеста кај граѓаните е подигната, постои свеста и се сменети многу приликите и начините на размислување и на општата популација кон оваа болест. Значи се оди во едно превентивно размислување и во превентивни чекори се повеќе. Одлично, драго ми е што го слушам ова. А чисто една мала статистика, во прогресија или е оваа болест кај нас процентуално, дали повеќе се застапени? Споминавме и за дамите кои што се под 50 години. Значи не само кај нас, генерално светската популација, светски тренд е покачување на оваа болест, значи покачување на заболените, на морбидитетот. Меѓутоа, за среќа, морталитетот, односно смртноста од оваа болест пак се намалува. Што значи тоа? Што е добро тоа? Тоа значи дека нешто се случува генерално во целиот свет кој што го зголемува нивото на заболени, на бројот на пациенти кои што се заболени од оваа болест. И тука мора да размислуваме што се смени во последните 30-50 години за да се оваа болест толку почесто јавува. Веројатно е нивото на стресот, веројатно е загаденоста, веројатно има и други фактори, употреба на хормони и други фактори кои што не биле присутни. И 21 век се слушате носи своји последици. Носи своји последици, точно. Значи, веројатно постојат повеќе промени кои што би требало крајно време е да ги воочиме и да ги коригираме, што допринесува до покачување на бројноста на оваа болест. Меѓутоа пак медицината има свој придонес и допринесе да се оваа болест веќе да не се смета за страшна болест, туку како што ние сакаме професионалците да кажеме во последниве 10-15 години карциномот, па и карциномот, особено карциномот на дојка, се смета за хронична болест. Значи од оваа болест веќе во денешно време ретко се умира. Ова е болест на која што може да се има контрола. Се превенира пред време, има третмани. Пред се превенира, се открива на време, а рано откриената болест и може да се излекува комплетно. И заради тоа морталитетот, односно смртноста од оваа болест е намалена. Иако е број 1 малигна болест кај женската популација, карциномот на дојка, не е број 1 причина за смрт.
Така. Вчера телефонски додека разговаравме, вие сепак ми велите да ги опфатиме сите оние болести на дојка, бидејќи не е само карцинонот застапен во оваа категорија. Токму затоа ќе говориме и знам дека голем дел од нашите пациенти и гледачи се соочиле можеби во минатото со ваков тип на заболување или пак се соочуваат моментално. Така во тоа име нашиот денешен разговор ќе биде на оваа тема. Подсетам за оние кои што сега се приклучуваат во Телма амбуланта, говориме на болести на дојка со специјалист радиолог доктор Маја Стојчевска Чапова, токму од Аџибадем Систина. 30-76-677, вашите прашања, ваше е времето, секако доктор Маја ќе одговори, меѓутоа еве јас ќе го дадам воведот и ќе започнам со моите прашања. Доктор Маја, кои би биле најчестите болести на дојка? Така. Значи, карциномот на дојка не е единствената причина заради која што пациентите се јавуваат во ординацијата. Дојката, иако е мал орган и иако има лимитирани малку функции, освен естетската и функцијата на хранење на нашите млади, дојката сепак има неколку состојби кои што можат да донесат паника и можат да донесат чувство на болка и заради тоа да ги испаничат пациентите. Значи, најчесто 80% од пациентите кои што влегуваат со некаков симптом во ординација и со некаква жалба во ординација не имаат карцином на дојка. Постојат многу други состојби и болести во дојките кои што можат да ни создадат чувство на немир или чувство дека нешто се случува. Така. Најчестите болести на дојка со кои што женската популација се соочува и тоа во оној фертилен период меѓу 30 и 50 години се цистите, фиброцистичната болест. И јас тука последен пат ќе искористам таа терминологија болест, бидејќи тоа е стара терминологија што често се користеше порано и жените се врзуваат имам цистична болест. Цистите не се болест. Значи, цистичната состојба, цистичната мастопатија е еволутивна состојба која што предизвикува болна состојба, предизвикува болки кај жените и е една од најчестите причини што ќе ги натера жените да дојдат на преглед. Значи, тие најчесто ќе напипаат грудка или ќе осетат болна точка во некој предел од дојките и веднаш создаваат чувство на грижа, паника, страв и се појавуваат на лекар. Значи, тоа е најчестата состојба зошто жените доаѓаат на преглед, меѓутоа не е болест. Значи, тоа е еволутивна состојба поддржана од благи хормонални промени кои што се случуваат во текот на фертилниот оној плоден период кај жените и ги изменуваат дојките до тој степен да може дури нагло преку ноќ да се појави некоја грудка и таа да биде болно осетлива или пак заради наглот пораст на таа грудка може дури да воспали и да емитира состојба на воспаление како што е и маститот. Втората најчеста состојба се воспалителните промени. Воспалителните промени најчесто се врзуваат во период на доење, на лактација. Тоа се оние пуерперални мастити кои што се јавуваат кај родилките во првите месеци на доењето, се додека нема постигнато баланс меѓу продукцијата на млеко и потрошувањето на млекото. Така да во тие периоди, значи во раните месеци, недели на почнување на лактацијата, така, не блажена, додека после породување, кога почнуваат да дојат мајките. Значи, додека не се направи баланс меѓу производството на млеко и она што бебето може да го истица, може да дојде до состојба на воспаление кој што го нарекуваме мастит, па дури формирање на гнојни кесички или абсцеси, кои што бараат одреден третман. Тие се болни состојби, значи дојката зацрвенува, станува зголемена, топла и боли, навистина многу боли, видливи симптоми може да се јават. Често, значи не сите, меѓутоа кај одреден процент на родилки се јавуваат. Обично кога има дисбаланс меѓу големината на дојката и големината на бебето, ако е бебето помрзливо во цицање, значи индивидуално сепак. Индивидуално, значи не кај сите, меѓутоа вообичаено, значи кога има некој дисбаланс и вообичаено кај првата рожба, значи при првото доење. Меѓутоа, се почесто во последните години се јавуваат и безпричинските мастити. Токму така им е насловот во литературата и секаде во светот се водат како такви и тие се јавуваат во периодот околу перименопаузата. До сега не се откриени јасни причини зошто се јавуваат, меѓутоа во последните години се почести се и тоа се мастити кои што нагло почнуваат со црвенување на дојките, со зголемување и со болки. Нема некоја јасна причина во смисол на повреда или во смисол на употреба на хормони, меѓутоа во последните години се поврзуваат со пушењето. Во превод со загадувањето може да го поддржи. Еквивалентно е тука. Еквивалентно е така да можеби и целите овие состојби и сите овие случувања што ни се актуелни денеска, да, може да оправдаат зошто последните неколку години се почести и кај нас се ваквите состојби. Третите болести кои што се најчести и почестото да ги наредам се бенигните тумори. Значи постојат тумори кои што имаат своја одредена
форма, свој одреден степен на раст, може да бидат пипливи и да ја исплашат пациентката. Поинакви се предиспозициите на Поинакви се предиспозициите, меѓутоа се во класата на бенигни и за нив во 97% од случаите е сигурно дека нема да направат никаков еволутивен проблем понатаму. Значи тие ќе се формираат, ќе нараснат до одредена димензија, ќе заземат одреден простор. Да, ќе ги пипа жената, можеби ќе генерираат на почеток страв, додека не некоја се стагнација, доктор Маја, или? имаат одредена своја еволуција, меѓутоа таа еволуција е ограничена. Так. Значи никогаш не ја прекрашуваат, онаа базална мембрана не ја надминуваат, не се однесуваат агресивно кон организмот, односно не представуваат опасност. Так. И токму тие исто така знаат да бидат така аларми да ги исплашат пациентките прилично, меѓутоа тука треба да бидеме пак ние критични, да знаеме добро да ги одвоиме бенигните состојби и да не ги праќаме безпотребно пациентките на хируршки третман само заради чувството на паника. Така. Да ги вклучиме, ги имаме гледаците, Добро. доктор Маја, дека и сигурно се на линија. Благодариме за трпението, а секако ќе продолжиме и со разговорот. Имам доста прашања. Добро утро за првиот гледач во Телма Бланта. Во програма сте, повелете. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Поздрав до емисијата и до докторката. Ви благодарам, повелете со вашето прашање, ваше времето. Прашање ме интересира, јас немам никаков проблем, него од време на време исцедок резеда боја, жолто-зелена, она жабија, што викаме ние боја, имам од градата, пред обично кога спијам ноќе. Так. Дали легнувам на стомак, може да притиснам и на маицата забележам крупче жолто-зелено. Како исцедок, така. Одев на мамографија, ми кажа дека нема ништо пред 2 години. Дали дека е исцедокот од нормално е една тоа. или од двете дојки? Па забележувам од десната, дали од двете. Некогаш е на средината, некогаш така, можда како што се вртам, ми Так. се врти маицата и затоа не сум сигурна дали. Од десната претежно сум забележала, Так. дека од време на време, не е секогаш. Ме интересира шо е и Дали треба нешто да се прави, да. да се преде. Значи, исцедокот од градите е исто така честа, ќе ја наречам повторно состојба, која што се јавува кај жените во фертилниот период, значи меѓу 30 и 50 и нешто години. Се јавува од една единствена причина, најчесто се јавува од една единствена причина заради тоа што дојките се хормон зависен орган. Значи, дојката во основа е жлезда, која што е изградена од млечни жлезди, а истите се под влијание на сексуалните хормони на естрогенот и прогестеронот и циклично се менуваат, односно биваат стимулирани во одредени фази да лачат базичен секрет. Најголемиот процент од секретите, како и вашиот, зеленикавиот, се произведени заради оваа хормонална дразба, се спонтанни исцедоци и не значат дефинитивно ништо. Значи, исцедоците во сите бои, освен безбојниот исцедок и крвавиот исцедок кој што се јавува од една страна, не се поврзани со болест, туку се хормон зависни исцедоци заради стимулација на млечната жлезда. Од друга страна, исцедокот кој што нема боја и исцедокот кој што е крвав или темно кафен, ако е тоа веќе хемолизирана, значи постара крв, можат да асоцираат, значи само тие два типа на исцедоци можат да асоцираат на некоја интрадуктална, значи болест која што се развива внатре во млечните канали и е стимулирана од раѓање на некој мал интрацистичен тумор, најчесто се тоа бенигните тумори папиломи и многу поретко карциномите. Значи само крвавиот и безбојниот исцедок се предмет на истражување и не секогаш тие се поврзани, не се значи равенство со постоење на туморска болест. На карциномот, 20% од нив се поврзани со карцином или туморска патологија. Останатите 80% се повторно заради некое лесно воспалување или заради хормон дразба. Сите останати исцедоци во сите останати бои, значи зеленикав, кафен, бледо-жолт, портокалов, се најчесто заради хормонална дразба, ретко заради некое благо воспаление. Од таа причина и не се предмет на истражување. Значи, забележувањето на таков исцедок не побарува некое специјално, не алармира, не побарува некое специјално нели истражување и испитување. Во принцип, ние советуваме да не ги стискаат жените дојките заради проверка, затоа што често пати во некој од написите ќе забележите нели во советите
ако да се прави само преглед, завршува последната реченица, стиснете ги брадавките и проверите Што дали има никогаш не секрет. се препорачува. Значи тоа не се препорачува затоа што дојката е жив орган, со притискањето на брадавката вие праќате рефлексен стимул до мозокот дека треба да произведува нешто и ќе почне тој секрет да се произведува. И тогаш ќе се јави секрет. Значи секрет се проверува на вешот. Ако на вешот има некаков исцедок, тогаш може да се притисне малку. Која самата дојка може би Ако самата дојка го произвела, нели? Така, да. Ако е спонтан. Така. Значи тогаш можете да притиснете и да проверите дали е реален и да ја анализирате бојата. Ако бојата е безбојна, крвава или кафена, не можете да одлучите дали е крвава, тогаш тоа е аларм да се појде на лекар и тој исцедок се испитува. Сите останати бои не се предмет на испитување, бидејќи 100% на големи студии пациенти, значи на илјадници и десетици илјадници пациенти се правени студии многу години наназад и е докажано дека во 0% се поврзани со појава на болест. Така да зеленикавиот исцедок не е аларм. Да, нема потреба од грижа и се надевам дека сте задоволни од одговорот на доктор Маја Чапова. Ајде во продолжение да го вклучиме и следниот во Тилм амбуланта, минутите се ваши. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Повелете, господјо. Ке вам молам, вака, имам едно прашање до докторката. Така. Значи, негдека 2016 февруари месец на десната града, односно, напипав некое си многу мало, минимално топче, кое што, каде што отидов нели на ехо да ми се направат наградите и беше со димензија негде околу 13 милиметри. Значи, констатирано фиброаденом, меѓутоа, за да бидеме сигурни, нели, ми беше препорачено за да се направи биопсија. Направивме биопсија, биопсијата излезе дека е, значи, се во ред, дека претходно, нели, имам родено едно дете. И ми беше предложено докторката да се направи контрола за година дена. Меѓутоа, ајде да не биде година дена, да биде негдека крајот на 2016. Меѓутоа, во меѓувреме, значи, јас веќе сум бремена за второ дете, каде што до сега, фала Богу, не сум имала никакви проблеми. Значи, тоа си стои со истата милиметража, предпоставувам, затоа што јас не чувствувам, значи, никакви притискања, болки и такви работи. Меѓутоа, сега веќе последниве едно, па да кажам, 2 месеци, предпоставувам дека е од бременоста, значи чувствувам некое пецкање. Пецкање, да кажам, некоја нелагодност, не можам да ви непријатност објаснам која што чувствувате, така, да. Значи, ме интересира прашањето ми е, дали во текот на бременоста може да се оди, да се направи ехо на дојката, и дали, значи, констатацијата што би дошла до таа констатација би била точна. Затоа што сепак јас нешто читав ваму таму, значи, мислам дека формата на градите, нели, во текот на бременоста сепак се менува. Да, се еволуираат на свој начин, така е. Значи, Така, да. Така, да. И самите сте свесни дека и самата бременост се контролира со ултразвук. Значи, ултразвукот ако ја контролира бременоста, апсолутно не може да биде штетен за контрола на дојките. Ултразвукот е метода која што не користи ионизирачко зрачење, значи го користи токму ултразвукот и тој едноставно нема некои негативни ефекти на телото. Значи, идеален за контрола кај млади особи и кај трудници. Значи, констатацијата е дека сте напипале пред скоро година дена мала грудка која што имате чувство дека не се менува и дека била диагностицирана, односно према ова што го слушам, не додиагностицирана во смисол на фиброаденом. Кога ние ќе забележиме фиброаденом или нешто што личи на фиброаденом на ултразвук, ние велиме најверојатно е фиброаденом. Дефиницијата на фиброаденом може да се постави исклучиво со биопсија. Меѓутоа, прашањето е дали секој фиброаденом или дали секоја творба која што предпоставуваме дека е фиброаденом треба да биде биоптирана и мора да биде потврдена со биопсија. Значи, првата анализа што ја правиме кога анализираме одредена грудка е дали е во класата на бенигни или во класата на сомнителни промени. Добро. Доколку ги исполнува карактеристиките за бенигни, 100% може да утврдиме доколку се работи за циста со ултразвук и не ни треба друга понатамошна диагностика, но ако се работи за творба која што личи на фиброаденом, нели, велиме најверојатно фиброаденом. Зошто го користиме терминот најверојатно? Затоа што
со истата ехосонографска слика може да биде и фиброаденоматоидна мастопатија, и папилом, и аденофибром. Значи еден куп ентитети кои што се во бенигната група на тумори, од кои што 97% статистички покажано докажано нема да се сменат во текот на животот и нема да побараат понатамошен третман. Од тука произлегува и заклучокот дека немаме ни потреба да правиме биопсија само за да го именуваме нештото. Значи првата анализа кога ја правиме, дали формата што ја гледаме носи во себе ризични промени, значи дали не е во оние 97% сигурно бенигни состојби или надминува тој процент и влегува во категоријата на 3 до 27% може би лесно сомнително за малигни промени. Кај тие промени препорачуваме биопсија. Проценката дали ќе биде во оние 3% или во оние 3 до 27% со сомнение проценти промени се прави многу лесно на ултразвук, бидејќи се оно што се анализира на ултразвук се мери. Значи параметрите према кои што ја правиме проценката, дали ќе ја ставиме промената во една, втора или трета категорија, се мерливи параметри кои што многу лесно се забележуваат и се прави анализа. Ако од таа анализа се постави сомнение дека промената може да биде со поголем ризик од 3% за малигна состојба, се препорачува биопсија. Фиброаденом, да одговорам, со 13 мм димензија, ако е класичен и ако во сите останати своји параметри нема знаци за сомнение, најчесто и не е предмет на биопсија, бидејќи е во категоријата, односно по пресметките е во оние 3% кои што најверојатно нема да се променат со текот на животот и за таквите велиме оставаме времето да ни ја потврди дијагнозата на бенигнитет, односно препораките се 6 месеци ултразвук и мерење, па со мерењата споредуваме дали пораснал, дали му се сменила структурата внатре, дали почнал да се набира, дали е јасно ограничено до колината, значи се фаќаат, не, лимфните јазли не се фаќаат никогаш кај бенигни промени. Значи има 6 параметри кои што се анализираат, тие се споредуваат и доколку кај 3 има промена, велиме ова можеби и нема да стои вака бенигно цело време, туку дека со текот на времето може да еволуира и понатаму и да, тогаш употребуваме биопсија. Значи, ако само димензијата била проблем, 13 мм апсолутно не е проблем. Од друга страна, во бременост и во период на доење, заради хормоналната стимулација, очекувано е фиброаденомите да растат. И ние го прифаќаме тој пораст. Само во случај легитимно растат. И ние го прифаќаме тој пораст и пораст до 40% од првичната вредност е во рамки на толеранција и повторно не е предмет за доистражување, не е предмет за паника. Значи дозволено е да пораснат. Ретко се случува во период на бременост ако има исклучителна рецепторска активност самиот тумор, значи ако има изразена рецепторска структура, да изреагира на хормон дразбата и да почне да расте без контрола, да ги надмине тие дозволени граници на менување и да биде предмет на биопсија или предмет на дури хирушки третман во текот на бременоста. Се случувало и тоа, меѓутоа исклучително ретко. Исклучително ретко, меѓутоа заради тоа и препораките се за контролирање, знае и докажан дури биоптиран фиброаденом со текот на времето подейства на некои нокси, се уште не знаеме кои, нели да се смени и да еволуира дури и до карцином. Меѓутоа не го зборувам ова за да ја плашиме пациентката. Јас сум убедена дека кај нејзе нема никакви промени. Чувството на пецкање што она го опишува, најверојатно доаѓа заради формирање и хипертрофија на жлездениот паренхим кој што се спрема, нели, во текот на бременоста за процесот на доење. Инаку, дали можеме во тек на бременост да правиме прегледи и анализа? Секако дека можеме, значи ние што се бавиме со оваа патологија, значи специјалистите радиолози, субспецијалисти за оваа проблематика, како што сум и јас, значи сме тренирани да ги гледаме и да ги анализираме, дијагностицираме дојките во сите состојби. Значи ние не надзор имате во било која фаза, така? Апсолутно. Значи за нас не е исклучително важно да пациентката дојде да речеме 6-тиот ден од циклус и дека само во тој ден можеме да ја поставиме дијагнозата. Значи дојки во бременост, дојки во воспаление, дојки во, не знам, стари дојки, млади дојки, секакви дојки пред менструација, по менструација сме должни да ги препознаеме и физиолошките промени во тие состојби и патолошките промени што би можеле да се случат. Така да бременоста не е пречка да се направи контрола, ако ви е препорачана контрола, а симптомите што ги чувствувате се поврзани со самите измени физиолошки заради состојбата во која што се наоѓате. Доследни сме на што го ветивме, вистински уживам и во вашиот разговор, меѓу другото и јас се информирам. Знам дека и од корист на нашите гледачи. Да го вклучиме и следниот во Телма амбуланта, знам дека има голем интерес со оваа тема. Добро утро. Во програма сте, повелете. До вас. Поздрав и до вас.
Повелете, во програма сте. Да, фала. Вака сега, прашање имам, мојата мајка, значи, на 60 годишна возраст беше оперирана, значи, од канцер, значи, на дојка. Добра. А мојата баба, значи, исто, на 65. Добра. Така. Сега, јас сум на 34 годишна возраст. Сега кажано ми е на 6 месеци Да правите прегледи. Да на гради. Сега дали има потреба од, пошто имам и со други правено муабет, ми вели да ме премногу млада, нема потреба од... Колку години имате? 34. 34 години. 34. Так. Значи, На вака. колку време е потребно... Неопходно да се направи преглед. На колку време би требало да правя секој или... Така. Така. Благодарам за прашањето, бидете со нас. Значи, на колку време ќе се прави контрола и каков тип на контрола ќе се прави, е интересно прашање, бидејќи голем дел од разговорите и од ваквите емисии се фокусирани токму на тоа. Колку често може треба да ги имаат своите прегледи? Сакајќи да се направи една груба рамка, меѓутоа, одговорот е дека во грубата рамка не можеме да влеземе сите. Тренд последните години е персонализиран пристап. Значи, оно што ќе го слушнеме, препорачливо од 40 години да се почне со мамографија, да се повторува на 2 години, дека ехото треба да се почне на 30-та година, е грубата рамка. Значи, тоа е груба рамка која што се поврзува со општа популација и груба рамка која што најчесто е поставена во одредени општества, правејќи анализи врз основа на буџетот и врз основа на општата претходна состојба. Ако разговараме кога треба навистина да се почне со прегледи на дојка, прегледите на дојка ги препорачуваме од 30-та година нагоре, еднаш годишно да се прави редовно, превентивно ултразвук и меѓу 36-та и 40-та да се започне со мамографијата. Така. Пак ќе повторам, се зборува за општа популација. Што значи општа популација? Тоа значи личност која што нема зголемен персонален ризик. Значи, нема семејна историја, нема Генетски предиспозиции, нема предходни заболувања на дојката, нема некои предходни болести кои што барале онколошки третман во смисол на зрачење. Значи, општиот ризик е пресметан дека е во рамките на толеранција и кај тие особи препораките се такви. И овие препораки се разликуваат од држава до држава, можеби ќе слушате и сте читале веројатно дека на пример знаат пациентите да кажат, ама во Англија препорачуваат од 50 години мамографија или во Холандија од 45. Пак ќе се вратам и ќе кажам, значи оние општи препораки од 40, од 50, од 45 се препораките кога да се почне со организираниот скрининг, кој што е различно од препораките кога да се почне со превентивни прегледи. Организираниот скрининг е обид на државата да ги стимулира жените да прават превентивни прегледи и да помогне во тие превентивни прегледи со финансиска, нели, своја помош, да ги покрие финансиски тие прегледи и секако секоја држава се прави пресметка колкав е буџетот, односно колкав е процентот на пациентите, на жените кои што може да ги финансиски подкрепи. И заради тоа, правејќи ги тие пресметки, велат да ние сме способни да покриеме волку пациенти, што значи дека ние ќе селектираме група ризична од толку до таа возраст. Да речеме неопходно ако која што сме била способни, ако можеме да покриеме поголема група, ќе ја симнеме границата на превентивните прегледи на скринингот кога ќе почне да се практикува. Па така во одредени земји во Франција почнуваат од 40, а во Англија почнуваат од 55. Зависно е така. Зависно значи од буџетот. Меѓутоа, препораките професионални се меѓу 36 и 40 години, пак ќе речам за општа популација која што нема ризик. Пациентката нотира дека има 2 члена во својата фамилија кои што имале по прва линија на родство, кои што имале карцином на дојка. Во минатото, кога не беа достапни генетските тестови и анализи, ризикот, генетскиот ризик, се проценуваше према пребројување на членовите кои што во семејството имале малигна болест на дојката. Па се велеше, ако постојат 2 или повеќе членови по прва линија на родство, прва линија на родство е вертикална или латерална, значи или мајка, керка или сестра. Ако двајца такви членови имале,
односно порано беше тројца, па бидејќи се намалија димензиите на семејствата секаде во светот, па и кај нас немаме ние семејства со по 5-6 деца. Членови, да, толку големи. Членови од прва линија. Да. Па се вели, ако двајца од иста линија имале карцином на дојка, се смета дека кај таа фамилија постои зголемен ризик за генетска предиспозиција на таа болест. Значи, кај пациентката постои зголемен ризик, према овие пресметки, нели, за присуство на генетска, нели, некоја мутација. Ете така. И кај таквите пациенти, значи, препораките кога да се почне со прегледи, малку се изменети. Тука во пресметката, кога ќе се почне, значи мора да влезат и други фактори кои што сега ми се непознати за оваа пациентка, значи на која возраст, наречен на кај 60, кај незината мајка се појавила болеста, на која возраст се појавила кај бабата, значи секогаш мора да почнеме најмалку 15 години пред дијагностицирањето на болеста кај блискиот сродник. Поготово ако се работи за појава на болест под 45-та година. Значи, ако се јавила кај 60-та, таа влегува во таа рамка меѓу 36 и 40 години да се почне со мамографија. Меѓутоа, што со оние кај што се појавила кај мајката или кај бабата на 45? А се може би на оваа возраст. А се на оваа возраст. Значи, се почесто имаме мајка или баба кои што на 45 или 50 им се појавил карцином на дојка. Кај тие жени не можете да чекате вие 45 години за да почнете мамографија. Значи, правилото е 15 години порано да се започне со мамографија, за да се уловат овие промени што е можно порано. Исто така ултразвукот почнува неколку години, значи порано. Дали ќе почнеме меѓу 36 или 40 години, освен генетската, нели, предиспозиција, има големо влијание и структурата на градите. Значи, ако се работи за структура која што е инволутивна, со доминантно исполнето масно ткиво, што е лесно читлива на мамографија, ќе почнеме порано во таа рамка. Ако се работи за густа структура, значи густи дојки кои што од ултразвук ќе ги процениме, очекуваме дека мамографијата нема да ни даде доволно информации, па ќе ја поспронираме, ќе ја одложиме за до горната граница околу 40 години. Зошто? Затоа што мамографија која што е густа на сликата, односно каде што имаме голема концентрација на млечна жлезда, велиме густи дојки, е бела. Значи мамографијата која ќе ја погледнете е целата бела, а како бела сенка, освен млечната жлезда, на мамографија се прикажува и бенигниот тумор, и цистата, и малигниот тумор. Од таа причина, значи сакајки во белото да препознаеме кое бело е добро бело, а кое бело е не е бело, односно е злобното бело, имаме тешкоти кај густата мамографија, значи може да бидат препокриени одредени сенки и да не ги препознаеме, односно велиме сензитивност, тешко е за анализа. Па нашите статистики кажале дека сензитивноста, односно осетливоста на мамографијата кон тумори кај помлади особи со густи гради паѓа дури до 50%. Значи, еден ќе видите, еден ќе промашите карцином. Значи, не јас, не моите колеги тука, не дека ние во Македонија не можеме да препознаеме и да видиме, туку тоа е светска статистика која вели еден ќе видите, еден можете да промашите и заради тоа препораката е да се комбинира во тој период со ултразвук. И тука ќе прашаат жените зашто па тогаш да прават мамографија ако сте и самите свесни дека еден ќе видите, еден ќе промашите. Затоа што постојат одредени тумори на карциноми кои што во најраните фази одат со микрокалцификати и тие не се гледат на ништо друго освен на мамографија, па колку и да е густа и најгуста на свет да биде, лесно се забележуваат. И затоа во тие рамки меѓу 36 и 40 мораме да почнеме. Дали ќе почнеме меѓу 36 и 40, од уште еден фактор зависи, дали дојката, односно дали жената има родено. Овде можеби ќе го начнем одговорот на многу често поставувано прашање дали е штетна мамографијата. Значи мамографијата не е штетна. Дали постојат ризици, можеби, дали самото зрачење е само по себе. Значи ние не криеме како професионалци дека мамографијата користи рентген зраци. Значи користи Х зраци, користи рентген зраци кои што во големи количини и дози предизвикуваат одредени, нели, проблеми и дури некои генетски мутации на млади клетки. Меѓутоа, мамографијата како машина, мамографот како машина е така конструиран да произведува нискодозажни, ние ги велиме меки зраци. Значи, количината на зрачење е многу мала во тие зраци. Концентрацијата, да речеме, на самото зрачење, така. Пенетрацијата нивна, значи моќта да продрат во ткивото, е многу ниска затоа што се бориме со мек орган. Значи ние не треба да продреме во коска да ја анализираме, треба да продреме во нешто меко. Мала е површината, не е толку. Не е секогаш мала кај македонските жени, меѓутоа е мала, да. Значи зраците се со ниско ниво на Х зраци во себе, на радиациона доза. Тоа е број 1. Колку е ниско ако прашате, сега јас да ви разговарам во ради, во сивери, во оние мерки кои што ние нема да го разберат пациентите, меѓутоа она што е битно и што најлесно ќе ви долови колку се ниски тие дози,
се толку многу ниски што ние секојдневно ги среќаваме, не сме свесни. Значи, дозата која што ќе добие жената при една мамографија е еквивалент на зрачната доза што ја добиваме со 3 недели шетање по улица или по парк. Или е еквивалент со зрачната доза што ја добиваме со еден интерконтинентален лет. Сите знаеме, а забораваме, значи во подсвеста ние, на 8000 метри горе во атмосферата постои X зрачење. Тоа е истото X зрачење, не е сателит, е космичкото зрачење кој што со ист квалитет е како и интензитетот е тој, така е. Интензитетот е тој и дозата е таа. Значи ако вие летате од Скопје до Њујорк, ќе добиете доза како да сте направиле една мамографија. Искрено да ми понуди некој сега гратис карта, нема да се помислам дали вчера правев мамографија, туку ќе си ја земам картата и ќе отидам за Њујорк без разлика на зрачењето. Убаво, интересно значи, што кажавте. Зрачењето не е штетно, присутно околу нас, е присутно околу нас. Но и тука нели балансираме ние, затоа што зрачењето, пак ќе речам, може да има некое мало влијание, нели, кај оние млади недооформени клетки. И еве, кај дојката, зошто велиме меѓу 36 и 40, зошто балансираме кога ќе почнеме? Со првата бременост, макар не била износена до крај, кога градите хипертрофираат, кога зреат и кога се подготвуваат за доење, така натаму. Фактички се отвараат и оние неотворени зародишни пупки, односно и оние недозреени мамоцити и млечни жлезди, комплетно се оформираат и зреат. Фактички матурираат тие клетки и како такви матурни клетки, значи зрачењето од мамографијата дефинитивно не може да им донесе зло. Значи мамографијата не може да направи штета, а може да биде исклучително корисна ако открие на време болест која што е присутна, а пациентот не е свесен за неа. И многу ми е драго дека неколку теми начнавте, а за оние кои што сега се приклучуваат, можеби ќе се повториме во прашањата. Јас би сакал само да прашам во што се состои скринингот, го споменавте? Така. Скринингот, односно оној поглед во популацијата кој што е без проблем, се состои во можноста на техниките со кои што владееме да ги селектира пациентите кои што имаат болест, а не се свесни за тоа, и пациентите кои што имаат најава за болест, а не се свесни за тоа. Значи, карциномот на дојка, за да стане симптоматски, му е потребно одредено време. Значи, тој расте одредено време во телото, без да жената почувствува никаков симптом. Меѓутоа, времето на растење и димензијата негова не секогаш корелираат со неговата агресивност. Значи, можете да сретнете големи тумори кои што растеле долго време и се помалку агресивни, па иако големината е значајна, нема да дадат метастази, далечни, нели, депозити на болеста. Меѓутоа имате и мали тумори кои што се исклучително мали, меѓутоа многу лути, исклучително агресивни и можат во многу рани своји фази и димензии да нападнат други органи, да направат голема штета. Токму заради тоа, значи, потребно е да колку е можно порано, ја воочиме болеста и да ја третираме. И секогаш спомна доктор Маја, во колку наврати сум слушал дека сепак рано треба да се открие карциномот на дојка за да се превземе, како што споминавме на самиот почеток. Просечната димензија при која што пациентката станува свесна дека нешто се случува со дојката е околу 1,5 см. Во просечна дојка, значи просечна големина, стандардна димензија на дојка е да речеме С корпа. Треба да биде сантим и пол за да жената го опипа, осети некаков проблем и да дојде на преглед. Сантим и пол спаѓа во категоријата на мали тумори, значи ние до 2 сантима велиме дека се работи за мали карциноми, доколку нема други со себе можеби некои заболувања. Доколку нема некои други симптоми, односно доколку нема зафаќање на лимфни јазли, лимфни садови, крвни садови, нели? Може болеста дури да биде и во првиот стадиум. Меѓутоа, постојат тумори со димензија од 5 мм кои што покажуваат изразена агресија и веќе може да дадат метастази. Па има и ситуации каде што пациентката првично се жали заради метастатската болест, значи опипала грудка во пазува или чувствува болки во кичмата, па на тие испитувања заради грудката во пазува или болките во кичмата ќе откриеме секундарни депозити или метастази, па враќајќи се на назад го наоѓаме карциномот кој што е со незначителни димензии, меѓутоа е агресивен. Од тие причини и од причини што се почесто се јавува карциномот на дојка, се повеќе го има, значи процентот расте на пациентите кои што имаат проблем со оваа работа, односно е причина број 1, односно е број 1 малигно заболување кај жените.
се дојде до заклучок дека е паметно да се прави организиран скрининг, односно да се пред време пресретнат овие проблеми. Организиран скрининг се прави во развиените земји многу години. Значи Шведска беше лидер и зачеток на организираниот скрининг, меѓутоа голем дел од развиениот свет, да не речем дека 80% од Западна Европа веќе е покриена со организиран скрининг и од западните земји Америка, Австралија, значи тоа се земји кои што имаат организиран скрининг веќе 30 на години и тука се изработени голем процент на студии на големи кохорти, на големи популации и бројките се зачудувачки и се многу во корист на скринингот. За 30% е намалена ратата на морталитет после организирање на овој скрининг. Значи многу рано се фаќаат проблемите, многу рано се фаќаат карциномите и начинот на лекување сосема поинаков кој ќе се фати толку рано, а излекувањето е возможно. Значи затоа е и оној слоган кога велиме карциномот на дојка се лекува. Да, 99% од карциномите во прв стадиум се излекуваат, не се лекуваат, се излекуваат и се забораваат, не представуваат веќе болест. Меѓутоа за жал кај нас пациентите кои што се откриваат во оној прв ран стадиум е низок, се уште е низок и затоа се уште треба и вакви емисии, се уште треба едукативно нели да се делува за да се мотивираат пациентките на скринингот, за да можеме што порано да ја фатиме оваа болест. Да допринесеме за полн процент. Знам дека многумина чекаат на линија, меѓутоа верувате од корист да се слушне и секој збор на доктор Маја. Ајде да го вклучиме и следниот во тема амбуланта. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам за трпението пред се и повелете со вашето прашање. Вака, значи слично имаше прашање веќе. Пред 4 години исто јас забележав грудка на десната града. Значи тоа беше веднаш после моето пораѓање. Значи доев околу 2 месеци, веднаш потоа забележав таа грудка. Се јавив значи на доктор и беше околу, значи оваа грудка беше околу 1 сантим. Така? Исто веднаш отидов значи во Скопје, направив функција на оваа грудка и од резултатот излезе дека се работи за галактоцел. Добро. Потоа правев на 6 месеци контроли, значи оваа постепено се намали и дојде некаде до 4 мм. Ова грудче, значи. Меѓутоа сега, значи за втората бременост, ова грудка се зголеми, значи достигна дури до 4 см. По поредувањето, значи добив исто пак и јас воспаление, ми препорачаа да се напијам остен, се намали значи воспалението и кога направи значи ехо преглед, грудката беше веќе после 2 недели значи по поредувањето околу 2 сантиметри. Сега, значи докторката ми кажа дека станува збор за цисти, значи еден како област со цисти и дека нејзина препорака беше по завршувањето значи на породилното отсуство да направиме операција и да оваа област да ја значи овие цисти да ги отстраниме. Да се санира проблемот. Прашање значи сега дали има, бидејќи сега пред околу 1 месец направи пак повторна контрола и истото ова грудче значи сега е 6 мм. Така. Сега од тој друг доктор добив пак како совет дека цисти не се оперира. Значи... Меѓутоа докторката ме советуваше да направам операција за понатаму во животот да не ми направат проблем, значи овие. Значи сосема на почеток на моето излагање овдека, значи меѓу првите прашања зборувавме за најчестите болести, нели, и најчестите жалби на пациентите. И ги споменавме цистите. Јас неколку пати нотирав, а во мојата ординација секојдневно сигурно по 50 на пати нотирам дека цисти не се болест. Значи, цисти се состојба. Цисти се состојба еволутивна која што се јавуваат во одреден период во животот, може да бидат драматични заради наглото, нели, нивно полнење и појавување, може да бидат болни, меѓутоа не се болест која треба посекако да се лекува. Точно дека и во цистите може да израснат тумори, значи постојат интрацистични тумори, дури и интрацистични карциноми, меѓутоа тие се исклучително ретки и се 0,1%, значи 1 од 1000 дијагностицирани карциноми е оној кој што израснал во циста, меѓутоа многу лесно се гледаат. Значи за да забележиме дека постои проблем со некоја циста е многу лесно. Цистата е црна на ултразвук, туморите се обично бели. Веќе споменате на рентген, така да како се забележува. Да, се и 2 мм на ултразвук, лекар кој што работи оваа патологија секако ќе забележи и
ќе препорача понатамошни испитувања. Веднаш ќе даде И точната тоа е анализа. единствената индикација кога се препорачува биопсија на циста, за да расчистиме дали постои некакво задебелување на зидот на цистата заради воспаление или нешто слично, или може би се раѓа некој мал тумор. Значи, само во таа состојба лекар ќе препорача биопсија на циста. Втората состојба, кога се биоптира циста, е набарање на пациентот. Ако нарасне толку многу, а тоа толку многу нема граница, за некого толку многу е сантим, па му пречи, за некого е 6 сантима, па не може да ја трпи од 6 сантима циста, и тогаш пациентката од врата ќе рече: докторка, мене ми тежи ова циста, ме боли, не можам да ја трпам, испразнете, и тогаш ќе ја испразниме. Во сите останати ситуации цисти не се празнат, бидејќи, пак ќе повторам, не се болест, и ако ги испразниме, не сме направиле ништо. Значи, циста е проширен млечен канал, кој што се проширил заради зголемена секреција на млечната жлезда. Дојката е жлезда, нели? Ако имаме зголемена секреција, тој секрет мора, движејќи се низ каналот, да си направи простор. Ако е во поголеми количини од планираното, ќе го прошири каналот. Врекесто ќе го измени, ќе го наречеме ние циста. Значи, ако имаме благи хормон дисбаланси, ако имаме некои други состојби кои што е стимулирале млечната жлезда да лачат повеќе секрет, и ќе имаме состојба на појава на цисти. Значи, празнењето на една циста не ја лекува состојбата. На друга позиција, заради истите нокси ќе се наполни друга циста. Оперирањето на тоа подрачје не ја менува состојбата. Значи, ќе се појави на некое друго подрачје повторно циста. Значи, останува прашањето дали е направена правилна дијагностика, нели, дали е исклучено постоење на некоја интрацистична болест. Ако интрацистична болест нема сомнение дека постои, цистите не се празнат заради тоа. Кај пациентката, колку што разбрав, е дијагностицирана галактоцела. Галактоцела е млечен канал, цистично врекесто изменет, исполнет со млечен секрет заради состојбата во која што била пациентката. Доење и логично, нели? Била полна, се намалила кога заврши доењето, повторно се наполнила и ќе се испразни самата кога ќе заврши доењето. Значи, нема потреба, доколку не е дијагностицирана цистична болест, да се прави хирушка интервенција. Да, и доктор Мајак, јас многу често го слушам, меѓутоа ќе поправите ако грешам. Не секое опипување на грудка значи дека нели имаме некаков си, не де Боже, проблем или карцином, може би тумор. Така. 80% од грудките кои што ги напипаат пациентите дефинитивно се лажни грудки, значи не постојат. На оние 20% правиме анализа. Како да ги превенираме лажните грудки? Лажните грудки многу лесно може да ги превенираме ако знаеме да направиме правилен самопреглед. Постојат две правила кои што се многу битни во превенција на лажните грудки, а тоа е тајмингот на самопрегледот, значи не се прави самопреглед кога ќе ми падне на памет. Самопреглед се прави во точно определен период кога најмалку е веројатноста возможна за да се јават овие лажни грудки, а тоа е да се избегне ПМС периодот, значи периодот пред циклус, кога доминира прогестеронот и кога градите отекуваат и кога се формираат овие лажни грудки. Значи, недела дена пред циклус не се прави само преглед се прави вториот ден по завршување на менструалното крварење. За жени кои што имаат редовен циклус. Жени кои што користат контрацепција, само преглед се прави првата таблетка од новата кутија во тој период. Жени кои што немаат менструација се во менопауза, може да го прават кога сакаат само прегледот, меѓутоа секој месец на исти датум, бидејќи иако немаат месечен циклус, доколку се овариумите во нив, доколку не се хирушки отстранети, сепак тие лачат едно пониско ниво на хормони кои што циклично се менува и ги менува и градите во нивната структура. Така да ќе си одберат еден ден, не е битно кој, меѓутоа денот да биде фиксен, датумот да биде фиксен за да паднат во истата периода, да нема лажни грудки. Ја мора да признам дека и на вашиот сајт на Џибадем Систина имате буквално опишано и преку фотографии како се прави самиот самопреглед. И второто што е важно, кога ќе го почнат самопрегледот, жените нели да го прават со врвовите на прсти, никогаш меѓу два прста, бидејќи така може да напипаат лажна грудка во секој момент. И ако некогаш сметаат дека осетиле некоја грудкичка, секогаш да споредат со истата точка на другата дојка, значи не со било која позиција на истата дојка, бидејќи дојката во својата структура е различна во внатрешниот и надворешниот дел, така да не дојде до забуни и лажни грудки и паники заради нив, секогаш се споредува со истата точка на другата дојка. Доколку е различно од истата точка на другата дојка, тогаш да спаѓа во оние 20% нели на грудки кои што треба да ги посоветувате со доктор, нели, да ги погледнеме и да ги изанализираме. Како ќе ги анализираме, оставете на нас. Зависи од возраста, зависи од структурата, зависи од оноа што гледаме, некогаш е доволен ултразвукот. Некогаш мора да се комбинира со мамографија. Некогаш, иако е правена мамографија пред 6 месеци, ќе се повтори при новата состојба повторно. Некогаш постојат тумори и карциноми кои што не се гледат ни на мамографија, ни на ехо. И тие се многу ретки, 0,5 до 3% се таквите. И тогаш употребуваме и трето средство, употребуваме магнетна резонанса. Тоа е врвот во нашата технологија.
Тоа е средство кое што има 100% сензитивност, значи осетливост према малигни тумори, меѓутоа се уште не е секаде доволно достапно и не е толку ефтино како мамографијата и ултразвукот и затоа селективно го користиме. Значи имаме средства, имаме начин, имаме знаење како да ги анализираме грудките, само ни треба пациент кој што нема да паничи и ќе слуша. Да, претпоставам дека нема да имаме време за гледач, да, меѓутоа знам дека беше од корист, ете, сите овие прашања некако и меѓу другото нашите гледачи и јас ги предизвикавме и знам дека од корист беа за сите, така што од голем дел од прашањата некако ги одговоривме. Ви благодарам пред се за овој за мене и за нашите гледачи медицински час кој што го добивме од вас. Да. Се надевам дека за многу скоро повторно ќе се сретнеме и ете, што ќе апелираме за самиот крај, доктор Маја, уште еднаш за гледачите. Јас прво да ви се заблагодарам на поканата, можеби бев долга во некој од своите Апсолутно, јас уживав, а знам дека и гледачите. меѓутоа се потрудив, сакав да се потрудам да објаснам на начин Затоа на кој реков што медицински час. така, на начин на кој што би бил полесно сватлив и би допрел до луѓето. Така. Што би посоветувала? Би посоветувала едноставно да работи свеста и еднаш во годината да им текне на жените кои што имаат возрастите над 30 години, а немале проблеми во семејството, да ги прават овие редовни прегледи. Верувајте, 15 минути во годината не чинат многу, така. а може да бидат од голема корист. Ви благодарам. Поздрав на колегите во Аџибадем Систина, се гледаме за скоро време. Ви благодарам што бевте во ова издание на Телма Амбуланта. Останете со нас.